Ова етно свадба, венчавка со сите адети. Утре во 5 сато имаме тие церемонии со сите оние традиционални обичаи ги спроведуваме. Венчавките ги спроведуваме, се пријавуваат луѓе кои не се венчани, обично постари брачни парови, бидејќи во системот беше таков каде што не си ја завршиле таа обврска и сега му претставува едно големо задоволство на овие години. Баре уште тоа, јас во меѓусебен вака контакт со нив, вели ова, свака част што вака почнавте нешто да правите, ние ќе си останевме така. Ова е шеста година исто, етно венчавка, каде што заинтересираноста е поголема. Како што кажав, ова ќе ни е традиционално, а традицијата ќе ја продолжиме и понатаму. Исто и на оваа етно венчавка имаме натпревар во храна, тоа го организира нашите пензионери, заедно со Могила, која утре ќе биде презентирано тука во кругот на општината. Има ли заинтересирани кога е во прашање пријавувањето за да учествуваат на таа венчавка и дали паровите се од Новаци и мора да бидат од Новаци? Има заинтересираност, да ви кажем, оваа година малце така послабо беше. Не мора паровите да се од Новаци, може, ние имаме парови и од Прилеп, и од Битола, и од околните села, а сега парот е од Могила.